Пред 25 години потпишувањето на резолуцијата 1325 на Обединетите нации ја смени перцепцијата за жените, но тие се уште се најчестите и најголемите жртви на конфликтите, порача председателката Сијановска Давкова на годишнината од потпишувањето на резолуцијата Жени, мир и безбедност. Традиционалните норми на исклучување на жените од процесот на одлучување не се обичај, тие се неправда. Насилството и безбедноста на жените не се женски прашања, туку клучни општествени прашања. Демократијата се мери и се вреднува и според односот кон жените. На годишнината од резолуцијата, Министерството за одбрана излезе со бројка дека во последната деценија за 50% е зголемен бројот на припаднички во армијата, дополнително и на раководни позиции. Во континуитетот бројот на припаднички во армијата се зголемува. Особено сакам да го истакнам процентот на офицерки кои достигна околу 23%. Бројка која постојано расте и е најголема досега. Овде би сакал да додадам дека за забележителен успех можеме и да видиме во Министерството за одбрана, кој денеска процентот на жени кои се на раководни позиции изнесува над 50%. Родовата еднаквост и зајакнувањето на жените се предуслов за превенција и решавање на конфликтите, порача евроамбасадорот Рокас, според кого кога жените водат, мирот трае. So the women peace and security agenda must deliver measurable results. Мора да даде мерливи резултати. Мора тоа да го бараме. Како може да го постигнеме ова? Преку целосно учество на жените во овие процеси. Преку вршителите на родово насилство кои што ќе одговараат за своите дела. Символично на одбележувањето на годишнината, достапна е нова поштенска марка со која се одбележуваат улогата на жените во градењето на мирот. Ивана Соколовиќ најдова, Сител телевизија.